Во културно-информативниот центар се одржа поетски омаш за творештвото на графичарот Ѓорги Чулаковски Ѓото, авторот уметник. Секогаш е во комуникација со својата публика, секогаш поттикнува и инспирира. Овај проект ја потенцира вечноста на уметникот и неговата врска со оние, кои ќе се најдат очи во очи со неговите дела. На панел дискусијата и дебатата, средбата, директорката на културно-информативниот центар доктор Лили Бошевска најави творечка работилница со млади поети од битолскиот книжевен круг и пошироко, кои инспирирани токму од ликовното творештво на уметникот, ќе создаваат поетско творештво во периодов кој следува, кој ќе биде соодветно објавено и промовирано во Kids Битола. Чулаковски е еден од најпознатите македонски графичари со нов уметнички дух, кој со својата виртуозност и техничка перфекција, која ја пренесуваше на младите генерации преку педагошката дејност, успеваше да ја збогати комплексната слика на уметноста во нашето време. Чулаковски Ѓото бил роден во село Герман, а потоа живел во Битола пред да оди во Скопје. Магистрирал на Ликовната академија во Скопје одсек графика, а зад себе остави богато творештво, за кое што добил голем број меѓународни награди. Факултет за ликовни уметности завршил во Приштина. Бил на магистерски студии во Белград, член на Друштвото на ликовни уметници на Македонија од 1978-та, остварил студиски патувања во Париз, Штутгарт, Норвешка, Финска, Детројт и Куала Лумпур. Бил председател на Друштвото на ликовни уметници на Македонија од 1987-та до 1990-та. Директор на Средното уметничко училиште Лазар Личеновски во Скопје, потоа бил директор на Музеот на град Скопје, председател на Битолското графичко триенале, а бил член и на голем број жири комисии за повеќе изложби. Благодарение на високото познавање и владење на графичката дисциплина, како и со неговиот естетски, интелектуален и психолошки пристап, Чулаковски создаде дела со специфичен префинет поетски сензибилитет, афирмирајќи се како инвентивна и талентирана творечка личност. Автор бил на 20-тина самостојни изложби и над 100-тина колективни. Почина во 2019-та година.